Од денес започна реконструкцијата на улицата Милојкова во Штипско Ново Село. Проектот за кој од општинскиот буџет се одвоени половина милион денари. Одлучивме, еве, согласно програмата на јавното претпријатие Стипион, да се опфати оваа улица, да биде истретирана соодветно со павер елементи, соодветно исто така одредени делови со потпорни зидови, за да има поголема безбедност за жителите и за минувачите. Нешто повеќе од половина милион денари ќе бидат потрошени за соодветно третирање на оваа улица Милојкова, која што, како напоменав, повеќе од 30 години практично овде нема ништо променето. Во Ново Село во моментов се работи на поплочување на една од главните улици, а исто вакво поплочување е предвидено и за други улици и краци во населбата, со што ќе се добие еден автентичен изглед. Никола Карев, Сане Малинов, Ѓуро Ѓаковиќ, дел од улица Димитар Влаков се опфатени исто така со поплочување во автентичен стил, така да паралелно ќе се работи и на овие краци од улици и со тоа практично Ново Село ќе добие една целина. Жителите на Ново Село презадоволни од сѐ што се работи во населбата. Супер, од оваа подобро не може ни да биде. Чекаме го долго години, добро е. Фала му на Бога, добро е, супер е. Ако не ни е вај градоначалник, не знам шо ќе бидеше, викам, со Ново Село. Улицата Милојкова, градоначалникот Иван Јорданов најави да заврши наредната недела. А за Ново Село се предвидени повеќе проекти, како реставрација на куќи во автентичен стил и реконструкција на бањата Кежовица и изворот Л'Џи.